Струмичката полиција и угостителите пред текот на летната сезона на заедничка маса проговорија за законските правила кои треба да ги почитуваат за да не бидат казнети. Угостителите велат дека генерално се за стриктно почитување на правилата, од гласноста на музика, времето до кога се пушта, па до забраната за точење алкохол на малолетни лица. Ставот на поголемиот дел од угостителството е дека сите тие треба да се почитуваат. Сега се работи понекогаш и за некои индивидуални отстапки, така да ги кажеме, меѓутоа ние сите мисламе дека ги почитуваме законските норми и секогаш сме за зголемена контрола, сето тоа да биде регулирано како што е во законот. Така да, генерално немаме проблем. Нити со контролите, се трудиме гласноста да биде секогаш на ниво задоволително, така да во тој дел сме за. Апсолутно да. Го почитуваме законот, малолетниците се знаат до колку час, кога и што треба да се точи. Ова е проактивен однос на полицијата кон овој сектор, велат од СВР Струмица. Сакаат на овој начин и директно да ги запознаат со законските одредби за да се намалат прекршувањата. Пред се сакам да кажам дека оваа денешна средба, денешната активност со угостителите, на кои се поканети и претставници од УJП, претставници од Пазарна инспекција и претставници од општински инспекции кои делуваат на просторот на Струмица. Значи, целта ни е проактивен настап на полицијата во делот во работата на угостителите, посебно, значи, на делот на точење на алкохол на малолетници, присуство на малолетници во угостителските објекти, како и прописно работење на угостителите во законските рамки. Во последниот период се променија неколку закони поврзани со угостителското работење. За сега трговците велат дека имаат позитивни ефекти. Овие измени исто така беа донесени во корелација со угостителскиот сектор, така да од голем бенефит се измените. Имавме измени и во делот на законот за пушење, со кој што се подобри работата на терасите. Така да законите сега, новите кои што се донесени, се одлични. Секогаш има можност за подобри измени и во наредниот период сигурно дека ќе работиме на тоа. СВР Струмица вчера испрати соопштение дека во летниот период ќе врши засилени контроли во угостителските објекти за присуство на малолетници по 24 часот, точење алкохол на малолетници, како и евентуални пријави за гласна музика. За непочитување на законските одредби за музиката, угостителите може да се соочат со пријави и глоба која се движи од 500 до 1000 евра во денарска противредност и плюс 200 до 500 евра за одговорното лице на правното лице. Доколку пак станува збор за трговец поединец, глобата изнесува од 500 до 800 евра. СВР Струмица апелира угостителите да не дозволуваат присуство на малолетници во угостителските објекти по 24 часот, ниту да ги послужуваат со алкохолни пијалоци. За послужување алкохол на малолетници, угостителите можат да бидат и кривично гонети.